Советот на општина Гевгелија денес ја одржа својата 57-ма седница, на која се расправаше за предлог програмата за измена и дополнување на програмата за работа во областа на располагање на градежното земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Гевгелија во 2012 година, точка која не беше усвоена на претходната 56-та седница. Имено во оваа програма е внесена градежната парцела за изградба на нова автобуска станица на локацијата на поранешното основно училиште Владо Кантарџиев, која наскоро ќе биде понудена на продажба. Образложувајќи ја потребата од донесување на оваа програма, предлагачот, градоначалникот на општина Гевгелија Иван Франгов, истакна. За мене како градоначалник потребите на граѓаните се секогаш итни, како прво. И не уживам во тоа да само се декларирам дека сум за потребите на граѓаните, за реализација на нивните барања и реализација, решавање на нивните проблеми, туку директно со конкретни решенија, со конкретни предлози за тие потреби да се решат. Ние сите зборевме дека насушна потреба на граѓаните на општина Гевгелија е што поскоро решавање на проблемот со автобуската станица, но во моментот кога решението на сите познато е наназад 30 години, не од вчера, не од денес, кога беше понудено, тука очигледно не најдовме сенс да ја завршиме таа работа, а во меѓувреме добивме и барање од купувачот на парцелата на постојаната автобуска станица, кој што има намера да гради објект, каде што треба да отпочнат градежни работи, барање за што поскоро дислоцирање на автобуската станица од постојната локација, за да може да отпочне со сопствените градежни работи, да се ослободи локацијата и општината да инкасира средства од одобрението за градба кое што тука ќе се издаде. Не треба да зборуваме дали е итно или не е итно, што поскоро решавање на проблемот со автобуската станица.